Кога го почнавме ова, гледавме да биде нешто опуштено, нешто со кое ќе се поврземе меѓу себе, за да местото го почувствуваат како безбедно, сигурно и навистина ни е мило што така и се покажа ова. Потребно е да најдеме некоја светла точка, да ја канализираме онаа негативна енергија, за да излеземе некако можеби посилни, можеби да се насочиме кон нешто кое ќе создаде нова енергија, за да и се справиме полесно со она што не снајде и за да продолжиме со животот, колку и да е тоа тешко. Рехабилитацијата е еден долг процес за кој навистина ќе биде потребно многу време. Тоа што се случи, се случи, но важно е некако да пробаме да ги поддржиме и понатаму оние на кои најмногу им треба, без разлика дали ќе биде тоа со креми, со некакви помагала, со финансиски средства, некако ќе пробаме да ги мотивираме за да продолжат натаму и да пронајдат некаква смисла во животот.